Почитувани граѓани, почитувани струмичани, Социјалдемократскиот сојуз е на власт само 2 години, а позитивните промени во земјата ги забележуваме на секој чекор. Беше тешко и немавме многу време за ослободување на заробената и ограбена држава и создавање на услови за нормално функционирање на општеството и државата, но сепак успеавме. Клучните ветувања се исполнуваат, едно по едно и од ден во ден, сѐ повеќе. Сведоци сме, борбата против сиромаштијата и за демократијата започна и континуирано се води во секој сегмент од нашето општество и на секоја педа од нашата земја. Стандардот на граѓаните постојано се зголемува, се намалуваат давачките и трошоците, а се зголемуваат платите, пензиите и сите останати приходи. Истовремено, се зголемуваат производството, инвестициите, вработувањата, социјалните програми, стандардот и позитивната атмосфера. А демократските процеси не запираат. Земјата станува градилиште, а борбата против корупцијата и криминалот започна и во најутврдените и највисоките бастиони и општествени структури, таму каде што пред 2 години воопшто не можеше да се замисли. Нашата земја од земја во изолација стана земја лидер во регионот, земја за пример, земја со многу пријатели, земја во која се градат просперитетите и иднината, земја која во скора иднина младите нема да ја напуштаат во потрага по гола егзистенција. Но Социјалдемократскиот сојуз не застанува овде. Зборот е збор и Социјалдемократскиот сојуз секогаш останува со граѓаните. Оваа лето, пратеници, советници, министри, градоначалници, директори на јавни и општествени установи, истакнати активисти и експерти од различни области со различни специјалности, повторно се на средба со граѓаните. Секој ден и во секое населено место. Секаде каде што живеат луѓе и каде што има проблеми. Насекаде каде што може да се помогне и насекаде каде што можат да се подобрат условите за работа и живеење. Уште еднаш, заеднички да ги евидентираме најургентните и највиталните проблеми и да ги пронајдеме најдобрите и најефикасните решенија. На тој начин, сите тие евидентирани проблеми и решенија во наредниот период ќе станат задачи и обврски на функционерите на Социјалдемократскиот сојуз, за државните органи и институции, за државата и за нашата заедничка подобра иднина. Затоа, почитувани, да не ги штедиме пратениците, советниците, министрите, градоначалниците, директорите и активистите на Социјалдемократскиот сојуз. Тие ќе дојдат во вашите средини, но вие слободно побарајте ги и обратете се до нив. Наше е да бараме, а нивно е да слушаат и да исполнуваат. Тоа е политиката на новото време и државата во која можеме убаво да живееме. Зборот е збор и Социјалдемократскиот сојуз секогаш останува со граѓаните. За подобар живот и за подобра иднина на сите, мораме да се соочиме со вистината, најискрено и најчовечки да ги нотираме состојбите, да им се спротивставиме и да ги критикуваме пропустите и негативностите, но и да ги пофалиме успесите.